Наспроти тврденијата на коалицијата вреди дека остануваат на така наречен 6-месечен рок во однос на прашањето за уставните измени. Премиерот Христијан Мицковски одговори дека тој не работи со ултиматуми. Кога неодамна се реактуализираше идејата за уставни измени со одложена примена, одвреди во писмен одговор го поздравија ВМРО-ДПМН што размислува за модалитети и додада дека остануваат на зададениот рок пошто ќе размислуваат за наредните чекори. Он бе сој се брена джаш мујвето парт, ќе вери се сре. Kryeministri do zbuloj modelin si pas së cilit do gjindet zgjidhja për ndryshimet kushtetuese në mënyrë që ato të realizohen dhe përfundimisht të hapim negociatat me bashkimin evropian. E dim se korniza negociuese është ajo që është, ajo është e patjetërsueshme, të dua të them që janë duke shtjelluar modele të ndryshme, edhe me përfshirje në faktorin ndërkombëtar për të dalur të ajo zgjidhje përfundimtare. Së rruku e së ultimatumi ne funkcionira me asë bëzhjivët. Нашиот став е принципијален и јасен, и тоа го знае цела Европа, цел свет го знае. И во програмата на партијата беше на изборите. Ние добивме гласови од граѓаните, не добивме гласови како резултат на ултиматуми. Така јас не функционирам, ниту под ВМРО-ДПМНЕ. Председателот на СДСМ Венко Филипче побара Мицковски да одговори дали кога неодамна разговарал со бугарските државници Румен Радев и Димитар Главчев успеал да обезбеди подобри услови во преговорите со Европската унија. Тие ветија подобри услови во преговорите и подобра преговарачка рамка. Ние ова ќе го чекаме и ќе го поддржиме секој напор ова да се постигне и ВМРО-ДПМН согласно ветувањето да го обезбеден, но нема да поддржиме блокада на процесот со ваков некој изговор. Инаку, Бугарското министерство за надворешни работи вчера соопшти дека заменикот министер за надворешни работи Иван Кондов се сретнал со специјалниот германски пратеник за Западен Балкан Мануел Сарацин. Кондов кажал дека Бугарија нема да отстапи од досега договореното и ја повика земјава да го почитува консензусот постигнат во 2022 година. Кондов исто така го уверил Сарацин дека Бугарија нема намери да поставува нови барања, а неисполнувањето на досега преземените обврски единствено го кочи евроинтегративниот процес на Македонија.